и економскиот директор на детската клиника е на боледување затоа што се заразил со морбили. Покрај директорот Ридван Ибрими, уште три медицински сестри на клиниката исто така се разболеле од морбили, ни потврди директорката Катерина Ставрич. Сите биле вакцинирани, но сега имаат морбили под допир со пациенти. Иако тоа не може со сигурност да се каже за економскиот директор, кој пак работи само во финансискиот сектор. Докторката Ставрич во телефонски разговор ни рече дека епидемијата на морбили се шири, што е евидентно од бројот на заболени, кои не се намалува, туку расте. Се повеќе пациенти со морбили завршуваат на клиниката за детски болести, каде ги препраќаат од инфективната клиника, затоа што нема место. И денес имало таков случај кога мајка со дете и двајцата болни од морбили биле испратени во детската клиника. На детски има 11 пациенти болни од морбили, сите доенчиња помали од една година. Во последно време појава е да се примаат и мајки и бебиња, заболени од мали сипаници, а не вакцинирани. Директорката Ставрич ни рече дека досега имало најмалку три такви случаи. За проблемите со сместувањето на најмалите заболени пациенти, Ставрич вели дека се консултираат со инфективната клиника и преку договор се обидуваат да ги надминат проблемите. Треба да се отворат повеќе одели за болните, бидејќи капацитетите за разболени од морбили се премали, а епидемијата не стимнува, објаснува Ставрич. Една од забелешката на пациентите на детска е што таму има само еден одел за доенчиња, а на клиниката остануваат и децата, кои се тамошни пациенти, но заболени од други болести, а во меѓувреме се разболеле од морбили. И тие деца остануваат да се лекуваат на клиниката, а не се прифрлаат на инфективна. Единствено решение е вакцинацијата, тврди Ставрич и апелира МПР вакцините да се примаат редовно, а истото да го сторат и родителите и возрастните кои не се вакцинирани.